Презентација на нови софтверски апликации изработени од ученици од средните училишта се одржа во просториите на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии во Битола. Презентацијата беше во рамки на државниот надпревар во изработка на софтверски апликации, кој за прв пат го организираше ЕФИКТ, повеќе од прилогот на колешката Марија Чолаковска. Презентација на нови софтверски апликации изработени од ученици од средните училишта се одржа викендот во просториите на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии во Битола. Презентацијата беше во рамки на државниот надпревар во изработка на софтверски апликации кој за прв пат го организираше ФИКТ. Факултетот за информатички и комуникацијски технологии од Битола во втората година од своето постоење, а и во годината кога Универзитетот во Битола го слави јубилеот 1100 години Свети Климент Охридски, организира надпревар по програмирање за учениците од средните училишта во Република Македонија, насловен CodeCup 2016. Денешниот настан е само последен чин во целата оваа манифестација, имено до крајот на декември 2015 година сите наставници од средните училишта во Република Македонија во својство на ментори имаа можност да пријават екипи кои што ќе земат учество на овој надпревар. Екипите се составени од по тројца ученици од средните училишта. До крајот на декември имавме вкупно 45 пријавени екипи од 17 средни училишта, од 11 градови во Република Македонија, од Струга на запад па се до Струмица и Гевгелија на исток. Во следните 100 дена тимовите требаше, значи до почетокот на април, да ги изработат апликациите, да ги документираат проектите и да изготват видеопрезентации. Истите се достапни на сервисот YouTube. Апликациите ги оценуваше 8-члена комисија, составена од наставници, професори на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии во Битола, од повеќе аспекти, иновативност, креативност, оригиналност, дизайн, документирање на проектот, презентација и така натаму, и на најуспешните, значи ќе бидат наградени три тимови од составени од по тројца ученици и нивните ментори, Факултетот за информатички и комуникацијски технологии како награда ќе им додели таблет компјутери. Бидејќи сите членови на комисијата кои што ги оценуваа апликациите се задоволни од она што ние го добивме како финален производ, Факултетот за информатички и комуникацијски технологии донесе уште една одлука на сите учесници кои што се од првите три наградени тимови кои што зедува учество во овој надпревар да им ја покрие школарината, значи нема да платиат школарина при упис во прва година на студии доколку се одлучат да се запишат како студенти на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии во Битола. Секако и понатаму останува можноста да бидат ослободени од партиципација доколку покажат и солиден успех, односно имаат висок просек во првата година на студирање. На надпреварот учество зедоа 45 тимови составени од ученици од средните училишта од повеќе општини во државата, презентирани најразлични апликации од секојдневието. Моите ученици подготвија апликација за решавање на Рубикова коцка. Многу убава апликација што ја веќе разгледав на пазарот и нема баш најдобри, има неколку. Апликацијата го скенира, ја скенира Рубиковата коцка и потоа по алгоритам, значи со помош на телефон, дава алгоритам како да се реши Рубиковата коцка, знае полесно да биде решена. Идејата ми беше од братоа за програмата што изработив, но ова ми дојде како прилика за да е изработам. Нашата апликација е управувано мобилни уреди со помош на гестови, роботи, а за денес ке се представиме со еден робот Lego NXT кој се управува со помош на движење на рака пред камерата. Значи ги препознава гестовите на движење и дава соодветна команда на роботот. Тоа може да се искористи на секаде, во аларни системи, во дојави, во присилно взимање на телефон, неовластено користење на мобилниот или на таблетот, дури и на компјутерите, секаде ќе треба да се обезбеде дом или да се продуцира интелигентно поведение од системот. Инспирирана од претходен наш проект кој што исто применува слична технологија, кој што забележуваме движењето на камера, исто го применивме тука, кој што
забележуваме двете движења, дали има движење на камера. Не ја земаме позиција само дали се движење и какво е тоа движење. Навистина учениците во нив имаат многу потенцијал, многу енергија, многу креативност и сакаат некаде да ја презентираат, па еве им се укаже можност. Дури имаше и повеќе темови заинтересирани, меѓутоа еве така ги одбравме некои што после заложија од нив. Нашата апликација би помагала при пазарувањето, односно при да помогне со еден клик сето тоа да се направи во оваа ера на технологијата. Идејата дојде седејќи на часот по информатика и дискутирајќи дознав за надпреварот и дискутиравме што да како да се надпреваруваме и ни дојде идеја дека тоа би било добро да се направи. На учениците од најдобрите три тимови факултетот им понуди бесплатно студирање во првата година, со можност за продолжување на оваа поволност да не плаќаат школарина. Се разбира зависно од постигнатиот успех, односно ќе треба да задржат висок просек за време на студирањето.